Во Битола, во Букс Хаус, се одржа промоција на најновата книга на Весела Богдановиќ со наслов «Остров на тишината». Се работи за прв роман за возрастни, со оглед на тоа што авторката е препознатлива по книгите за деца, во издание на Антолог. Роман кој буди голема заинтересираност кај читателите на авантури, трилери, мистерии, проткаени со летна романса. Го напишав за неколку месеци, некогаш пишував до утрото, буквално до утрото, бидејќи не можев да застанам, се плашев дека ќе ми се изгуби мислата. Пред очите си гледав филм авантуристички мистериозен, каков што би сакала да гледам. Ги гледав сцените, бев таму и навистина уживав, го напишав за своја душа, вели авторката. Лектор на книгата е Љубица Севдинска, а главен уредник на истата е писателот Жарко Кујунџиски. Се започнало од желбата на авторката за посета на островот Сазан, кој го видела од брегот на Валона. Од тој ден постојано го истражував, напуштениот град посебно ме интересираше. Чудно ми беше како островот не е искористен за туризам, затоа што е ретко дозволен за посети и тоа од само еден час. Има интересна историја и мистериозна сегашност и правев планови како да стигнам до него, бидејќи за време на неколку мои кратки екскурзии во Валона, бродовите немаат дозвола за посета на островот. Романот раскажува за четворица туристи од Франција и од Англија, кои учествуваат во предизвик што го прочитале преку социјалните медиуми, не ги слушаат предупредувањата на старицата од пансионот, чиј покоен сопруг бил еден од стражарите на забранетиот град во времето, кога се случило нешто за кое се молчи. Градот не смее да се вознемирува, ги советувала таа. Некој од туристите сметал дека се работи само за суеверие, друг прифаќа да оди надгласан од групата, трет живее за авантура, иако не се познаваат добро меѓу себе. Ова е само дел од дејството во книгата. Инаку Весела Богдановиќ е автор на книгите за деца, интерактивната пајка «Тајната на сината Самовила» од просветно дело, книга на тајните, креативен прирачник за социјален и емоционален развој од просветно дело, збирката детски бајки, магични стапчиња и шарени лижавчиња, Чудо од визбата, бајковит прирачник за креативно размислување, Авантурите на госпогицата Жолтоперковска, детски роман во издание на Гаос институтот за иновации.